Депресијата во Македонија е во постојан пораст. Бројот на лица кои страдаат од депресија е зголемен за дури 40% во последниве 5 години, покажуваат податоците на Институтот за јавно здравје. Лекарите алармираат дека сиромаштијата и невработеноста се главни фактори на оваа болест на модерното време. Вчерашни направи интервју со граѓанин кој пати од депресија. Да, така е, Петре, се наоѓаме заедно со Јован. Јован веќе 10 години боледува од оваа ретка и модерна болест. Господине Јован, како се чувствувате? Вашите очи кажуваат многу, но добро, кои се причините? Кажете ми, како се разболевте? Што ве мачи поточно? Да, пари, да. Да, и политика е, да, исто. А, са жени. А, добро, со што се лечите? Ова се антидепресиви, така? Може да земам едно фајф, ви благодарам. А, кажете ми, дали е потребно мирување на вашиот организам за да се средат работите или да бидат такви какви што биле предходно? Дали со вашето расположение влијаете на луѓето околу вас? Влијаете, да. Студио. Хвала ти, Ланчо. Јована? Продолжуваме со вчерашни.